Жителите на 15 поголеми општини во Македонија што беа зафатени со поплавите, меѓу кои е и Кочани, во наредните денови преку дистрибутивната мрежа на Црвениот крст ќе добијат 1200 хигиенски пакети за лична употреба, со содржина за период од два месеци. Помошта е обезбедена по консултација на Министерството за здравство во однос на основните потреби на ранливите категории граѓани, преку посебен фонд во рамки на буџетот на Фондот за население на Обединетите нации, а одобрен од Одделот за хуманитарен одговор. Помошта е наменета за целна популација од 743 семејства и граѓани кои беа погодени од поплавите, односно жители чии домови беа поплавени или местото на живеење било изолирано, според информациите на Центарот за управување со кризи. Според информацијата од Министерството за здравство, во соработка со Фондот за население на Обединетите нации и Црвениот крст, ќе продолжи да се следи ситуацијата во поплавените региони и, доколку има потреба, дополнително адекватно ќе се одговори.